Најодговорните сакаат да продолжат да се однесуваат неодговорно. Вака председателот на ЗНМ Насер Селмани ги објасни бурните реакции на неговите колеги за неговиот синоќешен договор со владата за декриминализација на клеветата. Според првиот човек на новинарскиот еснав, неговите колеги кривале хистерија бидејќи немале аргументи со кои би се бореле против договорот на ЗНМ со владата. Објаснувајќи што тој поточно договорил со владата, Селмани кажа дека со понесувањето на каскадна, односно споделена одговорност, со казни од 2.000 евра за новинарите, 10.000 евра за уредниците и 15.000 евра за собствениците. Новинарите нема повеќе да бидат топовско месо во пресметките меѓу политичарите и газдите, а на уредниците сега ќе им се расипел комодитетот бидејќи злоупотребата на новинарите не била слобода на изразување. Селмани рече дека со договорот има 12 законски основи при кои новинарите нема да одговараат, а тој наброја неколку: ако се извинат, ако докажат дека текстот е нарачан од уредникот или ако не му е обезбеден слободен пристап до информации на новинарот. Мојот впечаток е дека најодговорните во медиумите сакаат да продолжат да бидат неодговорни, тоа не може. Дојдено е времето да се воспостави ред и поредок, да се воспостават правила на игра. Не може со блеф да се глуми пред луѓето, да се доведе до заблуда дека тие се биле најголемите заштитници на слободата на изразување. Па ве молам, тие уредници 20 години се ги водат медиумите. Како тоа постојано се жалат дека нешто лошо им се случува, а упорно седат во тие позиции? Што е нивната одговорност за да се направи, за да имаме поодговорни и послободни медиуми? ЗНМ вчера беше критикувано од голем број новинари дека влезе во пазарење со владата за висина на казните наместо да се бори за укинување на клеветата и навредата како кривично дело. Се замеруваше дека во спрегата за слобода на изразување, сега со драконските казни за собствениците на медиумите, им се дава легитимно право да се мешаат во уредувачката политика. Новинарите стравуваат дека вака политичките и бизнис елити тужбите ќе ги користат за поголем притисок врз медиумите. Но за председателот на ЗНМ ова биле нелогични и хистерични забелешки. На прашање дали е хистеричен и потегот на неговата матична куќа, дневниот весник Вест, кој вчера во знак на протест излезе со бела насловна страна. Тој одговори со прашање каде биле тие уредници да се бунат дека е само цензура кога на новинарите им било одземано половина плата за да се исплатат трошоците за казни. Ние треба да бидеме многу будни, да следиме како судот ќе го спроведе законот. Постојано да реагираме, а не кога ќе ни се осудат новинари на 10-15.000 евра, нема да објавиме бела насловна, ама кога ќе има закон каде што уредникот ќе треба и тој да одговара, тогаш ќе објавиме бели. Мислам дека треба да бидеме конзистентни на нашите ставови. Главниот и одговорен уредник на Вест Горан Михајловски самокусо одговори дека е крајно разочаран од целата ситуација и дека тоа разочарување го покажал со бланко насловната страна на Вест. За новинарот Емил Зафировски од порталот МКДМК, кој беше осуден на 30 дена казна затвор за спор со Љубисав Иванов Дзинго, висината на договорените казни е огромна. Мене лично, како новинар со мали месечни примања, повеќе ми одговара да одам во затвор отколку да плаќам, вели Емил. Според него 2.000 евра се преголема сума, која тој со неговата плата не може да ја издвои. И во таа ситуација ќе се соочиме новинарите сами да си наметнуваат само цензура, вели Емил. Дека новинарите треба да подлежат на одговорност како и сите граѓани. За Искра Петческа, новинар во дневниот весник Нова Македонија, нема дилема. Меѓутоа, со оглед на природата на нашата работа, лично сметам дека е добро што се декриминализира клеветата, само од една причина, зашто ако останеше кривично дело, истражните органи имаа мерки со кои директно влегуваа во слободите и правата на граѓанинот, вели Петческа. Имаат право на претрес, во крајен случај да наредат прислушкување на телефони или како што и се случи токму неа, да дојдат од дома и да ја приведат. Сепак смета дека договорената сума помеѓу ЗНМ и владата е преголема за условите во кои живееме и дека новинарите ќе можат да ја исплатат сумата само во случај доколку банките дозволат наменски кредит за да се исплатат ваквите штети. Насер Селмани не одговори дали ќе поднесе одговорност доколку членството на ЗНМ јасно застане против оваа одлука. Колку за потсетување во изминативе 6 и повеќе месеци, Селмани ветуваше и се залагаше за казни на новинарите за клевета кои ќе се движат од 2 до 3 новинарски плати.